Валандово и годинава беше домаќин на ликовната колонија Валандово 2017, на која учествуваа еминентни сликари од земјава и пошироко. Тие сликаа на атрактивното место под кулата во близина на манастирот Свети Ѓорги. На оваа колонија учествуваа сликари од различни генерации кои својот талент го изразија на парче платно, инспирирани од природата која ги опкружува. Како што вели Светислав Славковиќ Кајзер, сликар од Србија, во Македонија досега учествувал на над 50 ликовни колонии. Она што му се допаѓа е пред се можноста за дружење, но и размената на искуства. И оваа колонија има најпре еден смисол. И оваа колонија најнапред има една смисла, а тоа е да се остави некакво културно наследство на местото каде се организира колонијата. И втората смисла е дружењето со колегите од различни места, кога се собираме, разменуваме искуства, познанства и тоа е она што всушност не спојува да доаѓаме на колонијата. Љупка Коцева е млада сликарка од Кочани, која за прв пат доаѓа на колонијата во Валандово и, како што вели, ова за неа е големо искуство. За прв пат сум овде на оваа колонија во Валандово и ми е огромна чест што сум овде, бидејќи имам можност да учам и да се дружам со познати сликари, не само од Македонија, туку и од странство. Ликовната колонија е во организација на Домот на културата 25 мај и директорот Јован Коцевски. Со мали прекини таа се одржува од 1987 година до денес.